Istinsko uživanje, кога ќе дојде пролет и кога можеме да посетиме вакви места. Нашата колишка Мими денес е на фарма и ќе имаме можност да видиме како Никола, нашиот соговорник, кој што ја прими Мими кај него на гости, се грижи за сите животни и како ја уредува фармата. Мене ми е многу драго, уште еднаш ќе направам еден голем поздрав до Никола. Да, за кога... вакви млади луѓе. Да, кога вака млад човек се одлучува на вакво нешто, леле, колку е сладко. Мими, претпоставувам, некој е пиленце гали. Ајде, колишке, двај чекаме да те слушнеме и видиме. Добро утро, дома со студиото и до сите гледачи на Сака Македонија. Ова е кокошка од видот или родот Свиленка. Така ми извести Никола Богдановски, кај кого што сме утринава на неговата фарма. Добро утро, Никола, и добро дојде во Сака Македонија. Добро утро, добро ве најдов и благодарам за понудата која ја добив за овој прекрасен ден, да го направиме уште подобар. Поздрав до студиото и да ги поздравиме сите што не гледаат и што не познаваат во моментов. Така, ќе ги поздравиме. Навистина имаме убав утрински поздрав од твојата фарма, фарма Богдановски во Скопското село Кадино. Јас во мојата рака држам пиле, како што ми рече, од типот, односно родот Свиленка. Меѓутоа, на твојата фарма навистина може да се видат бројни животни. Првично ќе започнам со прашањето од каде се роди љубовта кон животните. Така, љубовта кон животните се раѓа со самото раѓање на човекот. Првата љубов ни започна со украсните свилени пилиња кои ги имаме веќе активно 5 до 6 години. Така што од нив почнавме да се размножуваме со други видови на животни кои прерасна во една мала фарма. Како ти започнува утрото, како ти започнува денот? Имаме еден дел ваму, еден дел зад нас, ќе имаат можност нашите гледачи да прошетаат утринава заедно со нас на твојата фарма. Така да, денот започнува така што стануваме со бале. Доколку имаме време пиеме едно кафе, доколку не почнуваме одма со работа. Доаѓаме прво кај нашите свиња кои ги чуваме за производство на прасиња и за месо за потрошувачите. Во моментов имаме околу 10 маторици мајки од кои произведуваме прасиња. На овој дел овде ни се мајките маторици кои ги чуваме во фиксатори за да се прасат. По прасењата нивно ги пренесуваме во другите боксови каде што ги чуваме за идни прасиња. Така. Овде гледаме и пиленце. Така, да. Левата страна. Тука ни се нашите пилиња, исто така тие се свирени, помали од ова што го држите во раката. Така да, во моментов имаме околу 40 украсни пилиња што планираме да ги размножуваме уште повеќе. Така. Колку свиња имаш во моментов? Во моментов имаме 10 мајки маторици, од кои имаме спрасни и опрасени со мали прасиња. Е, сега, ми кажа дека поделбата ти е од лева и од десна страна. Што е разликата? Така, во оваа страна ни се мајките одбиени од прасиња, исто така ова ни е вепер нерес кој го чуваме за припуот на нашите мајки. Како ги храниш, што ги храниш? Свините претежно ги храниме со домашна природна храна која ја произведуваме од нашите ниви и обработуваме околу 4 до 5 хектари земја во кој садиме жито за прехрана на нашите животни. Тешко ли е да се грижи еден млад човек воопшто некој за Па да, обврските се преголеми бидејќи секој ден мора да има човек со нив, исто така и внимание треба за нив. Големи и мали свиња, која е разликата? Со кој потешко или полесно се манипулира? Па веќе кога сме почнале со оваа работа, со двете е тешко, но сепак издржуваме да постигнеме. Никола, јас во прва прилика, во една прилика си имавме можност да се запознаеме и веднаш ти реков, па дури и свињите те препознаваат, односно си го знаат собственикот, кога ќе дојдеш, кога ќе се упатиш кај нив. Така, да. Како треба да изгледа една дружба со животот? Пред се треба да им прикажеш љубов, дека ги сакаш, исто така еве како што може да видите и ова ни возраќа со истата љубов. Баш тој момент сакав да го видат и нашите гледачи. Навистина, јас првиот пат кога дојдов тука на фармата, го видов сето тоа, видов близината која што имаш не само со свиньите, не само со пилињата. Сега ќе продолжиме во делот каде што и ти е украсната живина и каде што ти се и козите. Навистина, треба да се вложи љубов, треба да се посвети љубов, треба да има една убава дружба кога станува збор на еден човек со животните. Тие не се само за приплод, не се само за месо, не се само за млеко. Туку е едноставно да живееме во склад со природата и со животните. Точно така, сепак треба да им се посвети многу љубов за исто така и они да ни возвратат. Не е работата само да го искористиш животното, веќе кога го чуваш треба и да го сакаш и да го почитуваш внимание. А што се наоѓа
наоѓа во овој дел? Во овој дел ние каналот каде што пливаат шатките наши и гуски, исто така. Тука се, да, затворени се за јајца да носат се моментално. Ова е мисир за производство на јајца за домашна употреба и месо понекога. Сега, кога ќе почнеме да се движиме веќе докај козите, кажи ми што се има во овој дел? Така, во овој дел чуваме украсни прасиња, виетнамски прасиња, имаме голуби, поштари, мисирки, шатки, гуски и друга живина. Каде се виетнамските прасиња? Еве ги виетнамските прасиња, исто така може овдека да ги видите. Најде, чек. Ова е женското, виетнамско. Интересни се, навистина многу поразлични нели од обичните прасиња свиња кои што се чуваат. Точно така. Има ли некоја посебна грижа кога станува збор за овие видови на прасиња? Па, грижата е да му се очисти, да се нарани и вода да му се стави. Е сега да се очисти, да се нарани и вода да му се стави, би рекла за сите животни. Иста процес, односно процедура која што мораш ти да испрактикуваш во текот на денот. Колку време ти одзема сето тоа, Никола? Ова ми одзема скоро, па може да се каже и цел ден, зашто додека ги средиш сите животни, не е едно животинче, па да му ставиш вода и да завршиш. Бидејќи имаме бајки, овдека исто така ни се кокошките, кои ги чуваме за наша употреба, за јајца, бидејќи знаеме што јадеме и што сме произвеле. Тоа е природно, да. Овдека ни се исто така шатките. Понеколку имаш што се вели од се. Така, да, од се понешто. Исто така ова ни се нашите гуски кои ги спомнавме дека пливаат во каналот. Доаѓаме кај нашите кози, да. Овие јариња ни се оставени за припот, од кои произведуваме нови јариња. Нови јариња и исто така млеко од нив. Каква е грижата кон јарињата и кон козите? Дали има некоја разлика голема од кога ќе треба да се погрижиш за свињите? Точно така, грижата за козите е поголема, бидејќи тие треба да се наранат, да се помолзат исто така, да се складира млекото и во некој случај да се даде на нашето теленце кое го чуваме во овој предел. Дури и теленце? Така. Сега јас не влегувам кај козите. Ја лагам. Моментално има околу 20 кози кои ги чуваме за млеко и за нашето теленце. Одлично. Навистина секоја чест станува збор за преце млад човек. Имаш 22-23 години. Така. Ја наследил љубовта и грижата кон животните од твојот дедо и дали ти представува проблем кога нормално оние кои што се на твоја возраст, оние со кои што се дружиш, со кои што излегуваш, ти ќе ти дадат или допрват некој коментар па млад си за да го правиш ти тоа ова? Така, да. Не ми представува проблем, но сепак мора да сум дома, нема многу време за искачање, бидејќи сите овие животинчиња чекаат на мене. Тука тоа ги коментарот, па мириста, па треба да се грижиш за изметот, па треба други работи да правиш на фармата. Дали воопшто тоа е тешко од еден од нормално твое искуство, од твое лично искуство, од еден млад човек, што е нешто ким го порачаш на сите? Така, да. Врските се тешки, па не би рекол дека секој може да го работи, освен оној што ја сака оваа работа да работи. Искрено и вистински претпоставувам. Така, а за хигиената ја одржуваме во секое време, мора да им биде чисто, да нема некакви болести. Така, Никола. Еј, сега морам да те прашам и за пласманот на местото на пазар. Оно што го произведуваш во поголема количина треба да го пласираш на пазарот. Каква е работата? Точно така. На пазарот имаме наши луѓе кои знаат што купуваат и што сме произвели, што ќе земат од нас, така да потрошувачката во секое време е добра. Бидејќи знаат дека прасето кај нас е произведено како што треба и одгледано со многу љубов. Што кога станува збор за помош од државата? По помош од државата би било добро да ни дадат на пример земјиште во кое ќе може да произведеме поголема количина на храна. Исто така субвенциите се една помош. Ето така, ајде, за да може да се затвори видна со вратата, за да не избегаат козите. И јамињата. Ајде, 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 ајде,
кога станува збор за еден млад стучар воопшто и земјоделец понака, да може да успе, односно да постигне. Так, на каде па на кој куќа? Дојдиме на оваа страна. Так. Потребна е помош. Добро, една. Една. Да, ова е чуварот, така, чуварот кој го чуваме тука. Дај, кај кај си ти? Што е? Што си лута? Што си лута денес? Мирна да видиш. Мирна, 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 мирна. Никола, кој е овој асистент кој што цело време не прави помога? Ова е мојето брат, исто така гучам и него во оваа работа. Гледам дека и он ја сака, покажува љубов кон животните, па се надевам дека во иднина и он ке ми помага и во план сме да шириме фармата што со поголем број на животни, во кој мислам дека ќе успееме сами да просперираме. И сега ги споменавме сите убави работи кога станува збор за животот и одржување на една фарма, но тука доаѓаат и болестите на животните. Сепак ти не си неискусен, имаш завршено соодветно образование за до некој степен да им помогнеш на самите животни. Така, ја завршив средно ветеринарно, исто така да го поздравиме нашето ветеринарно школо. Поздрав до професорите кои си поминав многу убаво во тие години. И ме научија доста работи од кои нешто и сам ги лечам животните доколку има потреба, доколку е нешто покомплицирано, ги викаме нашите лекари и ветеринари. На сето тоа следи прашањето колку е потребно да имаш соодветно до некаде образование, доколку сакаш да се грижиш за поголем број на животни и поразлични животни. Така, значи доколку сакаш да се грижиш за животните, доколку те интересира, треба да завршиш школу кое те интересира. Сепак да имаш нека основа да знаеш зашто станува збор. Имаш ли време наутро да го испиеш нарад што се вели првото утринско кафе, Никола? Првото утринско кафе го пиеме во шетнја кај животните. Во нивна дружба, односно так, во нивно друштво. Так, так. Никола, кој е твојот апел да сите млади кои што ќе се решат, што се вели да започнат да оформат, да создадат фарма, се грижат за животните? Така. Апел од тој што има љубов може да направи фарма, но тој што не сака животни, џабе све да му дадеш кога нема да успее вакво нешто. Ти благодарам, Никола. Драго ми беше што утринава да ми во твоја тоа. Ви благодарам и на вас. Уште еднаш да ги поздравам сите што ме знаат и ме познаваат. Секој што сака може да ме заследи на мојата Facebook страница, моја фарма. Исто така може да дојде во живо овдека да ги види нашите животинчиња. Така е. Ние... Да го чувствува. Да. Духот на фармата, так. Односно како треба да се живее, да се грижи за животните нормално. Так. Да поседува таа љубов кон животните. Ти благодарам, Никола. И благодарам и на вас. Утринава се надевам дека сите прошетавте на еден убав начин на низ фармата на Никола Богдановски, кој што е навистина млад и кој што ја наследил љубовта кон животните од својот дедо и продолжил да ја негува таа љубов, грижејќи се за голем број на разни животни. Она пиле која што го видовте утринава на самиот почеток во моите раце, јас го пуштив за да едноставно не го малтретирам да го прошетам на фармата со мене, затоа што тие сакаат слободата, тие сакаат природата, а токму на таков начин живеат на ова место. Миријана Крстовска и снимателот Јован Трајковски, мораме да ви кажеме дека ова што го гледавме беше еднакво на филм. Мими, да. Воодушевени сме и од сето тоа како изгледаше, како ни го представивте. Уште еден голем поздрав до Никола, на кој што домакин, кој што денеска на Јасака Македонија ја прими во својот дом, на својата фарма. Навистина бевте фантастични сите. Да, ти благодариме, Мими, и тебе секако. Никола Богдановски живее во својата фарма во Кадино. Млад човек, да се изненади. Многу беше убаво, многу беше убаво. Да. Како буквално беше како некоја слика, баш онака од цртан филм, mm-hmm. како што се прикажува и за деца да го гледаат ова, колку е убаво само да се расте со животи. Не знам дали примети братчето, колку беше братче, колко и срекно, и за днив, како секоја ги следаше сите работи. За ваквите луги, навистина, потребна е и помош ако му е потребна, ете, самиот човек рече, дајте ми плюс земја. Да сакам работам. Секоја чест, секоја чест.